Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Се благословил и се осветлувал и се оросувал од света вода преку благодатта и оросувањето на Светиот Дух, сега и секогаш и во веки векови. Амин. Во присуство на голем број граѓани се освети крстот на ридот кај филтер станицата во Зрновци. Крстот е изработен од метална решетка, има височина од 18,5 метри, а ширината на краците изнесува 14 метри. Материјалите и поставувањето се донација од семејството на Јоце Гоцев. Локацијата е усвоена од страна на градоначалникот Борчо Коцев и Советот на општина Зрновци. Крстот беше осветен од страна на митрополитот Брегалнички господин Иларион. Осветуваме овој крст кој што е подигнат на оваа височина над Зрновци и кој што ќе се гледа од секаде и ќе сведочи дека крстот низ вековите и денеска по страдањето Христово, на кое што Бог се принесе како жртва за сите нас, крстот е победа над секакво зло, крстот е сила на сите нас и крстот е победоносно знаме со кое што ние сите победуваме, се радуваме и го освојуваме Царството Небесно. Но овој крст ќе сведочи и дека тука имало, има и ќе има православен народ, кој што го чува и сведочи православието, и овој крст ќе биде место каде што сите луѓе ќе доаѓаат тука, поклонувајќи му се и молејќи му се на чесниот крст, ќе бараат спасение, исцеление и победа на секакво зло. Символот на христијанската вера беше поставен по барање на жителите на општина Зрновци преку донација од семејството Гоцеви. На негово поставување, партнерно уредување на просторот, осветлување и сообраќајно поврзување, интензивно се работеше во текот на целиот месец.